6 до 7000 луѓе денеска имаше на првиот митинг на ВМРО-ДПМНЕ за локалните избори. Мораме да потенцираме дека на овој прв митинг на ВМРО-ДПМНЕ беа носени луѓе од цела Македонија. Од цела Македонија беа донесени луѓе за да биде пополнета салата Јане Сандански со 6 до 7000 луѓе. Ова е резултат на една владеачка партија која што освои 430.000 гласови на парламентарните, која што освои 560.000 гласови на претседателски. За мене ова се поразителни бројки за ВМРО-ДПМНЕ. Е, ова беше само обид да се представи дека многу јака, силна поддршка има ВМРО-ДПМНЕ во Скопје. Година, скоро две, централна власт со претседател, 4 години и локална власт. И после толку многу власт и моќ и сила, вие може да соберете 7,5, 8000 луѓе во спортска сала, со автобуси од цела Македонија. И ова сакате да го представите као да е нешто многу голема поддршка. Читам наслови, спортскиот центар Сандански полн како око. Па не е тоа тешко да се наполни. 2013 се сигурно 15, 20 илјади луѓе вадеа само скопските комитети. Па вие имате сериозен проблем. Праисториските племиња вака се понашале. Као ќе бираме лидер, е па како, ајде да видиме кој има поише луѓе околу него. Домородци. Ако ова е 21 век, 2025 година, со кампања на домородци, онда стварно да се иселуваме сите полека, да си бегаме што не сме домородци. Домородна кампања е ова. Мислам, истото важи и за ДУИ, и за ВЛЕН, и за сите.